За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите пита со спанаќ и сланина. Сланината ја сечкаме на коцки. Сувото грозје го преливаме со топла вода. Во длабок сад кршиме едно јајце. Ги додаваме млекото и брашното. Посолуваме. Со рака замесуваме тесто. Оставаме тестото да отстои 30-ина минути во фрижидер. Во тенџере на оган со завриена вода ги ставаме листовите спанаќ да се обарат. Обарениот спанаќ го ставаме во цедалка. Во тава за пржење на оган ја пржиме сланината. На набрашнета работна маса од тестото со сукалка разлекуваме кора. Тркалезната тава за печење ја намрсуваме со масло. Потоа ја ставаме кората во тавата, прекривајќи го страничниот дел на тавата. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 15 минути на температура од 180 степени. Исцедениот спанаќ ситно го сечкаме. Трите јајца ги кршиме во длабок сад. Ја додаваме павлаката. Во садот со јајца и павлака додаваме сол, ренданиот пармезан, зачинка плус, мелен црн пипер, лук во прав и рендано морско оревче. Промешуваме. Спанаќот го посолуваме. Го зачинуваме со мелен црн пипер. Врз кората во тавата ги нанесуваме испржената сланина, омекнатото суво грозје, спанаќот и мешавината од јајца и павлака. Тавата ја враќаме во рерна. Печеме уште 15 минути на истата температура. Ја сечеме питата на ромбови. Парчињата пита во круг ги редиме на чинија за сервирање. Помеѓу секое парче пита украсуваме со еден лист спанаќ. Врз секој лист спанаќ украсуваме со половина шери домат. Со еден цел шери домат ја завршуваме декорацијата. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70-ина минути. Добар апетит!